Во ова издание на неделната хроника на Прва Скопска, во која се подсетуваме на настаните кои беа актуелни и ја одбележаа неделава што изминува, ке гледате. Препораки за заштита од топлотни бранови. Градскиот парк функционира само со 2 јавни тоалета, што друго му недостасува на паркот. Дивите пазарџи од Бит пазар се префрлија пред поликлиниката Бит пазар. Од 10 до 17 часот, кога е најтоплиот период од денот, да се избегнува напорна физичка активност, вклучувајќи и спорт и рекреативни активности, да се конзумира голема количина течност, да се внесува помало количество храна која содржи многу масноти и шеќер, да се носи светла и лесна облека, а при директна изложеност на сонце да се носат заштитни очила и капа и да се престојува во затворени климатизирани простории на температура од 23 до 25 степени. Ова се дел од препораките на Институтот за јавно здравје на Република Македонија за заштита при високи температури. Во препораките се посочува дека при престој на отворен простор треба да се прават почести одмори под сенка, да се избегнува престој во целосно затворени возила и директен престој на сонце, да се избегнуваат алкохолни пијалоци и пијалоци кои содржат кофеин, како и екстремно ладните пијалоци. Хронично болните, посебно тие со срцеви, невролошки и белодробни болести, како што се наведува, потребно е да бидат посебно дисциплинирани во однос на овие препораки и редовно да ја земаат својата редовна терапија. За сите промени во здравствената состојба задолжително да го консултираат својот матичен лекар. Се препорачува при чувство на зашеметаност, слабост, вознемиреност или имате интензивна жет и главоболка, да се конзумира вода или негазиран минерален пијалок, да се побара помош, да се оди на постудено место колку што е можно побрзо и да се измери својата телесна температура. При болен мускулен грч, најчесто во нозете, рацете и стомакот, потребно е да се оди на студено место и да се конзумира течност која содржи електролити. Лекарска помош е потребна ако топлотните грчеви траат подолго од 1 час. Пред употреба задолжително треба да се мијат свежиот зеленчук и овошје и да се прави термичка подготовка на храна и нејзина конзумација веднаш по подготовката. Ако тоа не се направи, така подготвената храна да се стави во фрижидер на 4 степени, а пред употребата да се загрее на 100 степени. Треба да се избегнуваат производи кои термички не се обработени, а особено да се внимава со конзумација на сладолед и разни кремови, се истакнува во препораките. Високите температури негативно влијаат на здравјето на луѓето, при што се влошува состојбата на тие кои страдаат од кардиоваскуларни болести, респираторни болести и ментални нарушувања. Може да се јават и акутни ефекти како резултат на изложеност на високи температури, како што се сончаница, топлотен удар, топлотни грчеви, функционални нарушувања на централниот нервен систем. Градскиот парк во Скопје е најголемиот парк во Македонија кој се простира на површина од 486.000 метри квадратни. Почнал да се формира во 19. век за време на османлиското владење, но со текот на годините постојано се надоградувал и проширувал. Денес градскиот парк е омиленото место на скопјани за прошетка, спорт и рекреација. Но колку се задоволни граѓаните од тоа како изгледа паркот, на кое ниво е хигиената, дали се задоволни од реквизитите и урбаната опрема, и што е она што според нив му недостасува на градскиот парк. Екипата на Прва Скопска направи обиколка на градскиот парк, а секако ги анкетиравме и граѓаните кои го дадоа своето мислење за паркот. Она што на почеток го забележа нашата камера е дека екипи на јавното предпријатие Паркови и зеленило работеа на расчистување на паркот и санација на реквизитите. Се косеше тревата и се собираа сувите лисја од тревните површини. Новиот дел од паркот беше пораздвижен, а воочлива беше и новата урбана опрема од клупи и корпи за отпадоци, кои што ги постави градот во изминатиот период во новиот дел од паркот. Но за разлика од новиот дел, во стариот дел од паркот можеа да се забележат и скршени корпи за отпадоци, стари и оштетени клупи, како и многу суви гранки на дрвјата, а дел од нив веќе беа и паднати. Ги запрашавме граѓаните кои ги сретнавме во паркот за тоа како се задоволни од хигиената во градскиот парк. Мислењата беа поделени. Дел од нив се задоволни, дел не. Но повеќето сметаа дека може и повеќе. Како сте задоволни од хигиената во градскиот парк? Уопште не сме задоволни од хигиената. Не се одржава убаво хигиената, а и луѓето се некултурни.
некултурни фрлаат кај ќе стигнат, дојдени се од секаде, што немаат навики за градски живот. Е нешто, али многу минимално. Не сме задоволни, катастрофа. Прљава огнасно. Ком са, малку е чисто кој ќе фатат, како да кажам, да очистат, ама не е тоа редовно во континуитет. Од хигиената, па да ви кажам, не сум многу задоволна. Јас живеам тука близко. Хигиената мислам дека е на доволно добро ниво, но сметам дека секогаш може да се подобри. Искрено, најверојатно и човечки фактор е во прашање, култура, менталитет. Она што според граѓаните му недостасува на градскиот парк се како прво и основно јавни тоалети. Условите во кои сега се наоѓа тоалетот кој го регистрираше нашата камера беа лоши, а едната страна од тоалетот воопшто не е функционална, затоа што пред вратата има вода и не може да се помине. Друго на што укажуваат граѓаните дека му недостасува на паркот се детски реквизити и повеќе корпи за отпадоци и клупи по ценка. Дали има доволно урбана опрема и реквизити за децата? Па мислам дека нема. Не е нешто далеку од опремено за таа површина. Не, малку е, пошто има многу дечиња и тоа што го има е премалку. Поготово што е затворен Луна паркот, тоа е премалку. Треба повеќе клупи. Ставно ни фала до сенка клупи. Мислам, прво сакам да подсетам дека нема јавни вециња. Тоа мора да има, затоа што во нашите згради влегуваат околу зградите, младиве ноќе и вршат нужда. Не е тоа во ред, стварно еден парк волку голем да нема. Нови канти ставија се, клупи исто ставија сега, затоа да, има. Па секогаш има нешто што недостасува според мене, па не знам, ете да речеме тој забавниот парк. Мислам дека недостасува за најмладите генерации. Тоалети нема, колку што знам, ништо не функционира. Тоалети недостасуваат. Друго не знам. За хигиената во градскиот парк и забарањата на граѓаните се обративме и до град Скопје, откаде ни одговорија дека градот посветува големо внимание на состојбата и содржините во градскиот парк, како најголем парк во Скопје. За одржувањето на хигиената се задолжени јавните предпријатија на град Скопје, кои секој ден го чистат паркот, најчесто во утринските часови, поради тоа што во летниот период во вечерните часови има зголемена фреквенција посетители. Пред еден месец започна голема акција за поставување на нова урбана опрема во првиот дел од паркот, а истата ќе продолжи и во иднина и во вториот дел од паркот. Во однос на детските реквизити, градот Скопје изминативе години започна со поставување на детски едукативни реквизити во првиот дел на паркот и сметаме дека истите ги исполнуваат потребите за вакви реквизити, истакнуваат од град Скопје. Еден од граѓаните кои ги сретнавме во паркот, како и по претходни јавувања од други граѓани, реагираше на оштетените и искршени мостови во градскиот парк. Нашата камера регистрираше дел од оштетувањата на дрвените даски на мостовите, кои на некои места беа искршени, а на места недостасуваат даски и дупката представува вистинска опасност. Моментално воопшто не сум задоволен затоа што потребни се многу санации да почнеме од мостовите. Јас лично имам гледано како деца паѓаат затоа што има дупки и има навистина големи дупки каде што може велосипедско тркало да пропадне или дете, нели, не дај Боже. Можем да ви го покажам и оној мост ондека и оној другиот каде што е со дупки и каде што јас лично имам видено деца како се повредуваат. Санација за мостовите навистина е потребна. И за овој проблем се обративме до град Скопје, а оттаму не информираат дека мостовите во градскиот парк се реновираат во континуитет. Поточно на истите се интервенира редовно и по потреба, доколку се појави за одредени локации, град Скопје ќе издаде налог на јавното предпријатие Паркови и зеленило на терен да интервенираат, а иста и состојбата со суви гранки каде секогаш кога ќе се појави потреба се интервенира навремено. Според реакциите од граѓаните и според она што можевме да го забележиме на лице место, градот веќе треба да реагира и истите да се санираат. Инспекторатот на град Скопје во соработка со инспекцијските служби на Државниот пазарен инспекторат и општинските инспекцијски служби ги продолжува активностите за ослободување на јавните површини што се узурпираат од така наречените диви продавачи.
но се чини дека властите тешко се справуваат со дивите пазарџии. Ги отстранија од тротоарите околу Бит пазар, но тие сега само ја преминаа улицата и го узурпираа тротоарот пред полеклиниката Бит пазар. Од град Скопје за Прва Скопска информираа дека инспекторатот на град Скопје во соработка со инспекциските служби на државниот пазарен инспекторат и општинските инспекциски служби изминатиот период интензивно работеа на ослободување на јавните површини. Оваа година беа спроведени голем број координирани акции за отстранување на дивите тезги пред големите зелени пазари, а беа отстранувани и возила на нелегалните продавачи од повеќе локации. Оттаму информираат дека како институции имаат законска обврска да ги ослободат улиците и тротоарите од сите препреки што му пречат на нормалното одвивање на сообраќајот, во кој учествуваат моторните возила, велосипедистите и пешаците. Конкретно за просторот пред Бит пазар беа спроведени поголем број акции од страна на координираните инспекцијски служби, а со поддршка на ИСНАФ на Старата Скопска чаршија и Комората на трговци на Република Македонија. Во овој процес градот Скопје покажа разбирање за трговците кои работат на овие нелегално поставени тезги, па затоа во соработка со Скопски пазар на овие луѓе им беа обезбедени и понудени на користење тезги во рамките на Бит пазар под одредени поволни услови, каде првите 2 месеца истите ги користеа бесплатно, а потоа истите ќе работат со исти услови како и останатите. Град Скопје во соработка со сите останати надлежни институции ќе продолжи да делува во насока на сузбивање на оваа појава, во согласност на своите законски надлежности и ингеренции, се со цел подобрување на животот на сите жители во Скопје. Просторот во автокоманда кај новиот дом на култура полека го добива својот нов изглед. Иако пред неколку години овој дел изгледаше многу запуштен и неуреден, сега ќе представува современ и модерен простор. Стариот дом на култура изграден по земјотресот во 1963 година, иако се употребуваше, беше во многу лоша состојба. Во изминатите години го користеа аматерски театарски групи, кои таму подготвуваа и изведуваа театарски представи. На негово место веќе отворен новиот современ културен центар кој е наменет за разни културни случувања. Културниот центар е поделен на 2 целини. Во едниот дел е сместено најсовременото музичко студио за филмска музика, а во другиот дел е сместена библиотеката, која е со ново внатрешно уредување, мултимедијална сала и повеќе наменска сала за културни и деловни настани со капацитет до 150 луѓе. Уредени се помошните простории, а целосно е уреден и просторот пред домот. Уредувањето на овој дел од автокоманда од страна на општината продолжува и понатаму. Плоштадот Коцка, кој се наоѓа зад домот на култура, ќе добие нов изглед, а неговата изградба ќе се одвива во 3 фази. Првата фаза ги опфаќа најкрупните зафати и тие речиси се готови. Поставено е ново економично смарт осветлување, изградени се пристапните рампи за лица со инвалидитет, кои меѓу себе се поврзани. Во фаза на изградба е новата пристапна платформа која ќе го поврзе плоштадот со домот на култура, а се работи на плочникот кој ќе биде обложен со ситно зрнест гранулиран бетон, како и на скалите на плоштадот. Првата фаза ќе се финализира со поставување урбана опрема. Од општина Газибаба информираа дека целиот простор ќе има форма на отворена сцена, која ќе представува одлично место за културни манифестации, а ќе се простира на површина од 2300 метри квадратни. Исто така на овој простор ќе биде изградено современо детско игралиште и паркинг простор, кој ќе биде ограничен само за станарите и собствениците на деловните објекти. Изградбата на детското игралиште и паркингот ќе бидат опфатени со втората и третата фаза од изградбата. Стартот на новата учебна година учениците од основното училиште Гоце Делчев ќе го дочекаат во реновирано училиште и ќе добијат поквалитетни услови за образование и престој. Општина Центар соопшти дека ја почна реконструкцијата на фасадата, со што училиштето ќе добие комплетно нова енергетски ефикасна фасада, што ќе придонесе за намалување на трошоците за електрична енергија. Ова центарско општинско училиште е доградено на површина од 532 метри квадратни. Со ова учениците имаат 6 нови училници и 3 помошни простории. Во рамки на градежните работи е поставен лифт за деца со инвалидност и пречки во развојот.
Советот на општина Центар ја усвои согласноста за зголемување на капацитетот за прием на деца во општинските градинки. Од оваа година, градинките Кочо Рацин, 13 ноември и Раде Јовчевски Корчагин во своите клонови ќе го зголемат процентот на примени деца. На седмицата советниците ги усвоја и предлог извештаите за работа на 7 основни училишта, како извештаите за програма за изведување на ученички екскурзии и други слободни активности на учениците. И покрај тоа што јавното предпријатие Комунална хигиена од 12 јули овозможи бесплатно да се одлага кабастиот отпад во центрите за селекција, сепак одзивот од страна на граѓаните е многу слаб, а стар и оштетен мебел и понатаму се остава покрај континерите или пак на некоја зелена површина. Одлагањето кабаст отпад е бесплатно доколку се донесе со сопствен превоз до центрите за селекција. Дел од граѓаните или воопшто не се запознаени со можноста за бесплатно одлагање или пак немаат превозно средство за транспорт на кабастиот отпад, што не е оправдување за да се остави отпадот каде што не му е местото. За транспорт на кабаст отпад може да се користат и возилата и работниците на Комунална хигиена или пак само возило. Оваа услуга граѓаните може да ја добијат во договор со предпријатието и со извршена наплата на услугата. Па така, доколку граѓанинот сака кабастиот отпад да биде земен од неговиот дом со возило од Комунална хигиена и при тоа да биде утоварен и истоварен од страна на двајца работници од предпријатието, за една тура тоа ќе чини 1733 денари со вклучен ДДВ. А доколку пак граѓаните сами го товарат кабастиот отпад, а имаат потреба само од возило на Комунална хигиена, за оваа услуга ќе треба да платат 893 денари. Истата можност постои и за градежен отпад. Возило со двајца работници за една тура чини 1833 денари, а само возило без работници 893 денари со вклучен ДДВ. Од Комунална хигиена за прва Скопска вела дека одзивот на граѓаните и количината кабаст отпад кои се донесени во центрите за селекција не е како што очекувале. И токму затоа треба да се зголеми свеста на граѓаните за правилно одлагање на кабастиот отпад, а не да го оставаат покрај контейнерите и на јавни површини. Екопатролата заедно со комуналните инспектори ги зачестија контролите и укажуваат на граѓаните дека отпадот бесплатно може да го одложат. Според информациите кои ги доби прва Скопска од екопатролата, во текот на месец јули пронајдени се 49 прекршители кои кабастиот или градежен отпад неправилно го одлагале, односно го оставаат на зелени површини. Истите направениот отпад од вкупно 237 метри квадратни или сликовито околу 10 на вагони, отпад е повлечен од страна на прекршителите. Ако ова го работеле екипите на јавното предпријатие, ќе чинело 435.606 денари. Големи се казните за оние кои нема да се придржуваат до законските одредби и начинот за одлагање ваков вид отпад, и истите се движат од 50 до 200 евра. Од град Скопје за прва Скопска вела дека инспекцијските служби на градот постојано се на терен за да ги санкционираат сите оние кои што неправилно ќе одлагаат кабаст или градежен отпад. Кабастиот отпад може бесплатно да се однесе во центрите за селекција на отпад во Карпош и во Вардариште, како и во претоварната станица во Шуто Ризари, секој работен ден од 7 до 19 часот. Наскоро ќе почне вградувањето на микрочипови кај домашните миленичиња, односно кај кучињата и мачките. Како што информираше директорот на Агенцијата за храна и ветеринарство Зоран Атанасов, постапката за набавката на микрочипови е веќе завршена и тие се во магазините на Агенцијата за храна и ветеринарство. Апликацијата на микрочиповите ќе биде бесплатна, но ќе се наплаќа пасошот за животното. Микрочипот ќе ги содржи информациите за собственикот на животното и состојбата со примените вакцини. Во моментов се склучуваат договорите со ветеринарните друштва, што треба да ги аплицираат микрочиповите, пошто ќе следи нивното распоредување кај собствениците на домашни миленичиња. Постапката со набавката на микрочипови е завршена, се во магазините на Агенција за храна и ветеринарство. Во моментот се склучуваат договорите со ветеринарните друштва кои што треба да ги аплицираат микрочиповите и нормално со тоа ќе оди и расподелбата доделување на чипови да се аплицираат кај граѓаните, кај собствениците на домашните миленици.
Атанасов потсети дека е законска обврска секој сопственик на домашен миленик да го микрочипира и вакцинира против беснило својот миленик и да ги повика сопствениците, тоа да го направат масовно. Сопствениците кои нема да ги микрочипираат своите миленици, ќе добијат казна од 100 до 150 евра. Претходно Атанасов информираше дека ќе се утврдува бројната состојба на кучињата скитници. Во оваа акција ќе бидат вклучени представници од ЗЕЛС, со цел да се научат представниците на ЗЕЛС како се прави тоа и по која методологија при броење на кучиња скитници. За понатаму тие да си го преземат бидејќи тоа е надлежност на локалната самоуправа. Само во Скопје има околу 6000 улични кучиња. Вградувањето на микрочипови кај домашните миленици се спроведува за да се откријат сопствениците на домашниот миленик, доколку тој биде напуштен и заловен од шинтерските служби. Екипи на град Скопје и на јавното предпријатие улици и патишта ги продолжуваат активностите за чистење на коритото на реката Вардар. На путегот од булеварот 8 септември до мостот Гоце Делчев, од двете страни на реката деновиве машински се коси ниската и високата вегетација, а се отстранува и наталожината мил и песокот од коритото на Вардар. Градските власти информираат дека се чистат и камењата на косините, како и фугите меѓу камењата. Таму каде што има потреба, фугите се затвораат со цементен малтер. Чистењето и уредувањето на кеот на Вардар ќе продолжи и во наредниот период, а во акцијата се вклучени и јавните предпријатија, комунална хигиена и паркови и зеленило. Малото штипско село Срчиево се уште е на тронот на Гинисовите рекорди, откако пред 6 години повтор пат го струши Гинисовиот рекорд за неголемо количество сготвен граф во еден казан. На иницијатива на Стојан Давчев, сопственикот на МТМ телевизија и компанијата Дасто, кој за жал од 2013 година не е повеќе меѓу нас, во 2010 година, за прв пат на празникот Света Петка, беше осветена првата летна црква во Македонија, Параклисот Света Петка. Чинот на осветување беше надополнет и со манифестацијата од светски размери, соборување на Гинисов рекорд во сварен граф во еден котел. Откако подготовките резултираа со голем успех, при што беше соборен тогаш постоечкиот рекорд од 1350 литри и беше поставен нов светски Гинисов рекорд од 3150 литри сварен граф, Срчиево, Штип и Македонија беа запишани во Гинисовата книга на рекорди, а за големиот настан кој го проследија повеќе од 10.000 посетители, се зборуваше не само во Македонија и регионот, туку и во цел свет. Сепак, за жал, не му се радувавме долго на Гинисовиот рекорд, затоа што набрзо потоа во Америка беше поставен нов рекорд за неголемо количество сварен граф. Како и да е, македонците се препознатливи по својата истрајност и трпеливост. Па така по 2 години, бизнисменот, организатор на манифестацијата и ктитор на црквата, Стојан Давчев, одлучи повторно да го вивне името на Македонија во светските височини. Имено, по повод 30 години од постоењето на фирмата Дасто, во приквечерието пред празникот Света Петка, Срчиево повторно беше домакин на илјадници верници, кои дојдоа и се нагостија со графче за Гинис. Овој пат беше соборен постоечкиот рекорд, кој изнесуваше 3827 литри, а беше поставен нов Гинисов рекорд за неголемо количество сварен граф од 5500 литри. Признанието го врачи официјалниот судија од интернационалната организација Светски Гинисов рекорд, Джек Брокбенк. 2 years ago, in August 2010, Davchev Stoyan prepared a grand total of 3,150 litres of baked beans. Пред 2 години, на 8 август, тука се подготви граф во количина од 3150 литри граф. As is the nature of record breaking, his record was broken the very next month in Alabama, USA, where they prepared 3,825 litres. Според традицијата на рушење на рекорди, во Алабама беше струшен по еден месец рекордот и се поставија 3825 литри. In the true spirit of record breaking, Mr. Stoyan is today attempting to reclaim his Guinness World Records title by cooking an even larger pot of baked beans. Денеска господинот Стојан Давчев се обидува повторно да го врати Гинисовиот рекорд во Македонија и да направи уште поголемо количество на граф. I can now confirm that today
In Sarcevo village, Macedonia, Mr. Davchev Stoyan has prepared a total of 5,600 litres of baked beans. Можам да потврдам дека денеска во Сарчиево Штип беа сготвени 5.600 литри граф. It therefore gives me great pleasure to officially recognise a new Guinness World Records title. Го покажувам новиот сертификат за Гинисов рекорд. Задоволството од успешно завршената задача не го криеше ниту организаторот на манифестацијата, Стојан Давчев, кој сакајќи да остави неизбришлива трага зад себе, знаеше да каже дека ако има потреба во Сарчиево ќе се вари уште повеќе граф. Посебно ми е драго што во моите раци го држам уште овој сертификат со зголемен број на литри од граф. Дасто слави 30 години, но уште крајно од тоа што го прославуваме денешното графче со 5600 литри граф сварен овде во Сарчиева. Ние ќе покушаме понатаму да го држиме овој рекорд, но ве обавестувам дека Македонија има уште повеќе граф, ако треба ќе свариме посебно од Овче поле. Сите кои бевме сведоци и учествувавме во поставувањето на светски рекорд во сготвен граф, со задоволство се сеќаваме на посветеноста и истрајноста со која и пристапивме на задачата, а воедно и се гордееме со постигнатиот успех. На Скопје му се случува инвазија од комарци, која што деновиве предизвикува непријатности кај граѓаните, а дел од нив покрај отоците и чешањето биле принудени да посетат и доктор. Причина за ваквата состојба граѓаните гледаат во ненавременото прскање против комарци. Прскањето против комарци оваа година почна со значително задоцнување, за разлика од минатите години. Портпаролот на град Скопје Валјон Салиху во изјава за Прва Скопска вели дека доцнењето е занемарливо и не е пресудно за појавата на комарците во главниот град, но нашата архива го тврди токму спротивното. Првото прскање минатата година се реализирало на 1 јуни, додека во 2016 година, 2 месеца порано, на 4 април. Пред 1 месец, градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов тврдеше дека прскањето против комарци доцни од причина што при проверка на средството за прскање се утврдило дека истото е токсично. Имавме препарат чија што токсичност не беше испитана, а постоеше опасност заради критериумите на најниска цена да биде предмет на прскање фактички. Тоа не може да го дозволам, неиспитани работи да се прскаат врз Скопје. Ја пуштивме таа анализа, тој препарат до Министерството, добивме потврда дека е токсичен и заради тоа, да речем, се одолговлечи дел од постапката. Но за разлика од него, портпаролот на градот денеска потврди дека при прскањето сепак се употребило истото средство за дезинсекција. Останува отворено прашањето дали градот и покрај утврдената токсичност одлучил да го употреби средството или е неточна направената анализа од Институтот за јавно здравје. Доктори од институтот објаснуваат дека првото прскање требало да биде уште во март, кога комарците се уште ларви, и додаваат дека одговорните не смеат да бараат оправдување, бидејќи имало можност да се следи процедурата и да се избегне епидемијата на комарци. Од градот за викендов најавуваат прскање против комарци. Авионската дезинсекција против возрастни форми комарци ќе се изврши на 11 и 12 август во сабота и недела во раните утренски часови, а теретичната дезинсекција против возрастни форми на комарци ќе се изврши од 12 до 16 август, односно од недела до четврток, во периодот од 23 до 4 часот на редниот ден. Ако временските услови не го дозволуваат вршењето на дезинсекцијата, како што се посочува, авионската дезинсекција ќе се изврши првиот нареден ден кога временските услови ќе бидат поволни во истиот термин, а согласно тоа ќе се извршува и теретичната дезинсекција. Спас од скопската мака, граѓаните бараат и на социјалните мрежи. Го повикуваат градоначалникот на одговорност, а некои дури преку хумор ја представуваат сликата во Скопје. До следното прскање, на граѓаните не им преостанува ништо друго, освен да се обезбедат средства против комарци и редовно да ги употребуваат. Во зоолошката градина во Скопје напролет ќе бидат донесени пингвини.
Од зоолошката градина наведуваат дека скопјани долго време ги очекуваат пингвините, но минатата година изградбата на живеалиштето одеднаш беше стопирана, иако веќе одамна беше најавено доаѓањето на пингвините. Директорот на зоолошката градина Скопје, Ѓорги Галетановски, вели дека се надминати небулозните причини, поради кои живеалиштето не било изградено навреме. Живеалиштето е стопирано на половина од градбата. Причините се банални и не смееме да дозволиме она што го очекуваат децата и што е ветено да ни го видат. Сепак нашата цел е да направиме европска зоолошка. Во соработка со градоначалникот на град Скопје и некои поголеми македонски компании ќе направиме напори живеалиштето да биде готово до пролет, истакнува директорот. Изминатиот период интензивно се работи на подобрување на услугите во сите објекти во спортскиот центар Борис Трајковски, со цел македонските спортисти и рекреативците да постигнуваат подобри резултати, информираат од спортскиот центар и додаваат дека се реновирани и освежени базеинот, аквапаркот, арената за која е планирано да се обезбеди и модерен семафор. Во ВИП базенот се санираше кровната конструкција, се изврши реконструкција на електроинсталацијата и подобрување на осветлувањето. ВИП аквапаркот доби нов лик со комплетно нова опрема, отворен е третиот шанк, зголемен е бројот на лежалки, има и многу други мали новитети за целосно опуштање и забава на семејството. Во моментов се завршува реновирањето на соблекувалните во ВИП арената, кои што добија сосема нов и модерен лик, од кој едната е ВИП соблекувална и истата е во завршна фаза од реновирањето, соопштуваат од спортскиот центар. Исто така забрзано се работи на обезбедување на услови за монтирање на новиот централен семафор во ВИП арената, кој што се очекува да биде поставен до почетокот на Лигата на шампионите во ракомет во септември. Тоа ќе биде првиот семафор во Македонија од таков тип. Се планираат работни активности во делот на озвучувањето и осветлувањето, трибините и позициите за новинарите. Тоа беше се за оваа емисија, а вие следите ги и понатаму неделните прегледи на вестите.